Двајца повредени трактористи само овој месец на подрачјето на СВР Штип, еден во Берово, другиот на магистралата Штип-Радовиш. И двајцата биле учесници во сообраќајот. Во првиот случај трактористот сакал да сврти во лево од улицата за да помине друго возило во колоната кога се преврател, а во вториот во Штипско товарно возило го закачил тракторот кој се движел на патот. Дали тракторите ја загрозуваат безбедноста во сообраќајот или пак безбедноста на овие возачи е загрозена од останатите учесници во сообраќајот? Познавачите велат дека тракторите не се толку безбедни машини за управување, а постарите дека тешко кој преживува несреќа од трактор. Секогаш тракторот загрозува безбедноста. Значи, механизмите, уредите мора да стално исправни. Не може без светло, без жмигавци, трепкачи што ги викат, да се пушта јавен сообраќај. Без обука на самиот тракторист, управувач. Значи, тоа се минимум мерки кои што треба да се исполнат. Голем дел од сообраќајните несреќи во кои учествуваат трактори се случуваат поради дефекти, но и поради нестручност на лицата кои ги управуваат и работат со нив. Лани во Шешаварлија загина тракторист. Се случија неколку потешки сообраќајки во Штипско, но и во Кочанско во екот на жетва на оризот. Од оваа година со измените од Законот за возила, тракторите ќе се регистрираат на 6, а технички преглед ќе се врши на секои 2 години.